Обшта оценка, според мене, е катастрофалната состојба во делот на она што значат човекови права и состојби и слободи, и дека тоа е нешто што не е само генерално во некоја обшта теоретска сфера, туку тоа е во секојдневниот живот на секого. Не станува збор само за политичка криза, станува збор за институционална криза во исто време, и она што е се повеќе присутно, тоа е безбедносната состојба, која што исто така може да се нарече дека е безбедносна криза. Забраната за тортура, нечовечко, деградирачко однесување е исто така многу присутно, почнувајќи од елементот или оние слики што ги гледавме како полицајците реагираат за делот на оние студенти кои што мирно реагираа, не зборувам за оној дел каде што имаше напади на полицајците. Правото на слобода е исто така доведено во прашање не само од аспект на притворот, туку малце пошироко од аспект на движење, од аспект на закани, од аспект на ова еве што се случува, палење на огради, палење на џипови и така натаму. И особено во оној дел каде што сега двајца студенти се во притвор, кои што беа на некој начин дел од студентското движење. Дали е тоа начин на кој што државата треба да се справи со проблемите? Мислам дека одговорот е негативен за секој од нас. Правото на фер и судска постапка е право кое што апсолутно толку многу е елаборирано, толку многу е детектирано како проблематично, да мислам дека веќе за независно и непристрасно судство како елемент само би дошло уштедно повторување на ваквата состојба. Крајното прашање е што е перспективата на Македонија, па и како евентуално би можела таа да се разреши. Мислам дека поголем дел од граѓаните се на мислење дека неминовна е оставката на владата. Тоа што владата е во обврска да даде оставка во сегашната ситуација, самиот факт на ситуацијата тоа го бара, без обзир дали се утврдува во моментот некаква одговорност или не. Прашањето на одговорност, која што ќе биде индивидуална, која што ќе биде канализирана преку одредените институции, е нешто што треба понатаму да се одвива, и нешто што државата, односно владеачката гарнитура, треба да се тргне на страна за да овозможи на оној кој што ќе постапува во тој дел да биде транспарентен, да биде кредибилен и да може независно и непристрасно да работи. Нарочно не спомнав суд, нарочно не спомнав национални органи, нарочно не спомнав обвинителство, заради тоа што довербата е многу разнишана и во една ситуација по поднесување на оставка од страна на владата се поставува прашање што е следниот чекор. Експертска влада, каде што терминот експерт треба апсолутно да се користи и да се цени преку одредени критериуми кои што не се непознати. Критериуми за независно и непристрасно судство не е нешто кое што ние сега треба да го измислуваме. Критериуми за она што треба да се овозможува, слобода на изразување, она што значи прес, она што значи овозможување на собственост, она што значи овозможување на приватност, не е нешто кое што не може да се утврди кој во која насока би можел да го третира тоа прашање. Воколку ова ваква експертска влада не се прифаќа, имајќи ги во предвид вчерашните искажувања на одредени личности, јас бев зачудена, меѓутоа морам да го споделам тоа
да кажам, изјавување или презентирање дека во Македонија скоро да е невозможно да се направи таква експертска влада, заради тоа што, вели, политичките партии нема да се согласат во делот на личностите. Ако е тоа така, тогаш, според мене, тие политички партии не треба да екзистираат на теренот во Македонија. Зошто? Повторно ќе споменам, критериуми за експерти во Македонија се злоупотребени. Ние секој ден слушаме на телевизија според експертите. Кои се тие експерти? Кои се тие луѓе кои што можат тој критериум да го задоволат? Ако во крајна линија не постои таква можност, тогаш постои една друга можност да се формира некаква експертска влада со меѓународен мониторинг. Меѓутоа, според мене, ние на некој начин признаваме дека како држава имаме големи проблеми во организирањето и во поставувањето на државноста како таква. И ако сакате крајниот дел кој што е дел од целокупниот мониторинг систем, не само врз владата, туку во сите институции би можело да земе учество некој меѓународен елемент, многу нешто слично како во Босна и Херцеговина.